да бидам што поавтентичен, как в живота, што би рекол Станиславски. Извини, не беше намерно. Немој да го сваќаш, да го зимаш ова при душа, бе. Аха, беше намерно и секогаш е намерно кога од пациент ќе се побараат пари за операција, за нешто за што сите ние плаќаме со десетици години здравствено осигурување. Е, тогаш докторот или медицинската сестра се смета над системот, колку тој да е нефункционален, и за она за што се согласил да ја зема платата, толкава колкава што е, си зема за право да го уцени пациентот дека доколку не плати, нема да го оперира. Мене некако докторскава корупција и кражба ми личат на тероризам. Ако дефиниција за тероризам е дека тоа се активности кои сеат страв и терор и уништуваат човечки животи и добра, тогаш кај е разликата? Освен што овие може лекариве не бараат некои политички отстапки за тој терор и страв што сакаат да го наметнат. Но, ставете се во улога на болен човек кој има кредити, кој има деца.